Објектите за спорт се предмет на манипулација и експлоатација и во моментот се користат за се друго, освен за нивната основна намена. Прашуваме дали после толку набројани факти за спортот во Битоле, кој тони како Титаник, треба да очекуваме меѓу младите да владе илан и мотивација за спортот. Дали со толку црни дамки во спортот ќе успееме да ги заинтересираме младите за спорт или ќе ги оставиме на лошиот пат на пороците. Доста од предизборни лаги ветувања, владачката структура ги подели спортистите на наши, ваши, и фаворизира одредени клубови и федерации. Власта на ВМРО-ДПМН во спортот создаде систем кој разединува и без аргументи финансира, поддржува и фаворизира партиски клубови и федерации, делеки ги на наши и ваши, како спортистите, федерациите и младите во државата. Власта заборави на спортистите и репрезентациите кои осварија право на учество на најголемите спортски надпревари и покажа понижувачки однос кон стручните кадри и волонтерите во спортот. Затоа ние на сето ова ќе му ставиме крај на 11 декември, затоа ќе гласаме за живот во Македонија.